Идеологија која што е. Но македонците се мобилизираат. Каде? Па, секаде? Секаде. Па да. Еве, реформирање на единицата Лавови, ќосето во Прилеп. Ама тоа е МПЗ, здружение тоа, граѓанско здружение. Не е страшно. Македонскиот национален фронт најавува и насилни средства за одбрана на татковината. Кои се овие? Можно е. Можно е. Дај ваму кадар. Ништо не ме чуди. Значи, нема да ме чуди, овај, и такво нешто. Знаете што? А секоја акција предизвикува реакција. Мислиш дека е ова реакција? Да. Македонциве, да, бидејќи до сега ние сме последните кои произвели национализам и земале оружје во рака, ние кога бевме нападнати, ние ни оружје немавме, а ние бевме прогласувани. Но мислам дека македонецот, да, како ретко кога му е јасно дека државата е во опасност. Ама и во 34-та убивме крал среде Европска унија, односно во Марсеј. И правевме ликвидации во Виена и во Прага. Тоа е историја, запишано е. Значи, им пукнало филм на некој. Овие што ги носеа ваквите значки. Значи, секоја акција предизвикува реакција и доста е више. Доста е. 10 души ќе ми кажуваат на 50, ај вие гитла. Не може. Не може. Немаат право на такво нешто. Тоа е методот што они го воведоа во 2008 со мртов на избори, кога се пука ДПА и ДУИ, и не знам колку ранети има, кога ОПСЕ запрети дека тие избори нема да ги признае за легитимни, не беше тоа ради ВМРО или СДСМ, ради нив. Па нека се цивилизираат. Време е да се цивилизираат и време е бројките да ги гледаат. Они прават мајоризација на цел македонски народ со албанска платформа. Не може да помине, како ти кажам. Да се вратиме на